Со богата програма Општина Кочани го организира 33-тото издание на манифестацијата Денови на кочанскиот ориз 2024. Настаните започнуваат на 27 септември во петок со кронисување на Жетварската убавица во Градскиот парк во Кочани. Истиот ден концерт ќе одржи и Каролина Гочева, а во паркот во Кочани ќе бидат поставени и штандови. Општина Кочани ќе организира 33-тата манифестација по ред Денови на кочанскиот ориз, која што ќе трае од 27 до 29 септември. Подготвена е богата тридневна програма со официјално отварање на 27 септември, кога ќе се случува изборот на Жетварската убавица, а потоа концерт на македонската поп пејачка Каролина Гочева во Кочани во Градскиот парк. Во сабота на 28 септември предвидена е целодневна програма во Градскиот парк, почнувајќи од 10:30 часот наутро, со изложбата Свети Пантелеймон, понатаму празничното дефиле, па се до вечерните часови исполнети со фолклорни концерти и многу музика. За најмладите жители на нашиот град ќе приредиме забавен настан со Дарко Ѓорчиновски. Традиционалното зажнајување и вршидбата на ориз годинава ќе се одржат во Оризари, заедно со културно-уметничка програма, каде што ќе настапи фолк пејачот Дамјан Стојановски. Целосната програма за манифестацијата може да се види на официјалната веб и Facebook страна на Општина Кочани. Во програмата е предвидено традиционално дегустирање на храна од ориз, а ќе се доделат и традиционалните награди за најдобар оризопроизводител. Општина Кочани ги поканува сите граѓани да бидат дел од настаните и да уживаат во подготвената програма.